Кочани и Делчево започнаа со реализација на проектот Општинско корисна работа. Во Кочани избраните осум кандидати денес ги потпишаа договорите за ангажман со општината. Од нив четворица ќе работат како лични асистенти на лица со инвалидност и четворица како образовни асистенти во основните училишта во Кочани. Во Делчево се ангажирани 12 лица и тие веќе почнаа со работа. Имплементацијата на проектните активности ќе започне од 1 септември 2018 година, заклучно со 30 јуни 2019 година. Оваа година ќе се спроведуваат две активности, и тоа образовни и лични асистенти во двете општински основни училишта и надополнување на негата во дневниот центар за лица со посебни потреби. Ангажираните лица ќе работат 20 часа неделно за месечен надоместок од 9000 денари. Вкупно на ниво на регион се ангажирани шеесетина лица, и тоа во Делчево 12, Штип 10, Берово и Пехчево по девет, Кочани осум, Пробиштип шест, Чешиново, Облешево пет лица.